Манастирот Добра вода од Оризари оваа година традиционално ќе го прослави празникот Света Богородица Балаклија источен петок. Чествувањата започнуваат утре вечер со божествена литургија, на која секоја година присуствуваат голем број верници, положувајќи ги своите молитви за здравје, среќа и берекет. А традицијата на манастирот е служењето благословено гравче на манастирската трпеза, вечерта после литургијата, како и на самиот ден на празнувањето. Секоја година го прославуваме тој празник, не го остава, тоа си иде, ево неколку години, долго време го празнуваме и така и сега оваа година. Ние ќе го славиме празникот на источен петок Света Балаклија Богородица Добра вода. Исто така имаме моја прославата на денот на 25-ти. Исто така имаме у петок имаме литургија, после тоа на сите верници, после тоа имаме на сите верници еден ручек свечен и така го прославиме. Исто така имаме и у четвртоко на 24-ти по вечеринка и тогава вечерта има литургија и тогава и даваме вечера на сите верници. Значењето на овој празник е големо, додава Смилков, кој вели дека традицијата ќе продолжи и понатаму во овој манастир, а верниците ќе продолжат токму од ова место да ги положуваат молитвите кон Богородица Балаклија. Значењето на овој празник е пред 1972 година. Тоа време не е имало дождови, било е суво време и се тржили од селото Оризари, да прават, да се богомил, да тражат вода, знаеш, да заврне дожд. И тогава е бил поп Миладин и изведели се верници од Оризари на таа место Добра вода, таа мој мало една водичка, и тогава се молили на Господа да има вода, да дојде дожд, да има вода. И кога се молили тај ден, исто прочокува заврнал дожд. После тоа неколку години, на истиот ден е врнало дожд. Тоа време. Да. И од тога е поставено да се иде тоа традиција, се одлучили да биде тај ден и ево до ден денеска во тоа исто така прославуваме на сите верници. И може да и се заблагодарам на сите верници и да ги честитам великденските празници на сите верници и на секој верник што ќе дојде добродојден од Добра вода манастирот. Петок чествувањето ќе започне уште рано взори со утрена богослужба, а попладнето ќе се служи празничен ручек за сите верници кои ќе го посетат манастирот.